Dobro večer, počitovani gledači. Добредојдовте во најновото издание на емисијата Под лупа. А добро вечер ки посакам и на мојата вечерашна гостинка, госпоѓа Гордана Конјановска, председател на Советот на Општина Охрид. Добро вечер, поздрав за вашите гледачи и благодарам за поканата. Госпоѓа Конјановска, имавме една средба и едно дружење кога бевте назначена за председател на Советот. Тоа беше пред 7 месеци. А сега ве поканив со цел да видиме што во овие 7 месеци се случуваше. Како значи се снајдовте и се најдовте во оваа нова улога и функција и што е она се што е сработено во овој период кој што е зад вас? Па точно така, значи Советот веќе 7 години, 7 месеци овој состав на Советот активно си ја врши својата работа во рамките на надлежностите и на обврските кои што ги има согласно статутот на Општина Охрид. И во овој изминат период се одржа 14 седници на Советот, што е една респектабилна бројка. Јас од прилика следам што се случува во советите на другите единици на локална самоуправа во Републиката и мислам дека сме меѓу оние кои што најмногу сработиле, ако бројот на седниците е мерило, а секако тој нешто зборува. Значи, во текот на тие 14 седници, предложени се над 420 точки на дневен ред. Јас направив малку, замолив од службите некоја статистика да направат, подготвувајќи се денеска за разговорот со вас. Значи, донесени се околу 370 одлуки, така да чинам дека го фативме редот и почнавме да работиме. Така, значи, вие, како што и тогаш напоменав, сте прва жена председател на Советот на Општина Охрид, но тука воопшто не гледам некаков проблем. Напротив, имате енергија и енергично и достојно си ги извршувате и обврските и ги водите седниците. Знаете кога треба да прекинете, кога треба нормално да дадете збор, што е и право на советниците. Значи, се со цел да се створи една работна атмосфера, она каква што треба за на крајот на крештата да се изгласат или да не се изгласат точките кои што се во интерес или не се во интерес на граѓаните. Па јас можам само да ви се заблагодарам на оваа констатација. Значи, предпоставувам дека е многу полесно некаков суд да се донесе кога целата работа нели се наблюдува од дистанца. Јас на вистина се обидувам да имаме работна атмосфера таму. Колку го правам тоа успешно, неблагодарно е сама да судам. Ценам дека во насока на една конструктивна работа на седниците секако помагаат сите советници кои што се сериозни исполнителни луѓе. И драго ми е ако е впечатокот таков, инаку секогаш постои простор да биде и поефикасно и подобро и конечно тоа е нешто на што и понатаму јас ќе се учам, ќе инсистирам да стануваме што поефикасни во иднина. Меѓутоа, во суштина не можам да речам дека сум незадоволна, нели, од тоа како се одвиваат работите досега. Так, вие сте диригент, во ваши раце палката, но советниците се оркестарот. Се тоа треба да биде синхронизирано за на крај композицијата да биде добро изведена. Колку сте задоволни од соработката со советниците? Значи, дали имате контакти и пред самата седница, на самата седница секако? Значи, како сте задоволни од овој состав на градскиот совет? Па секако, значи, контактите се постојани, односно онолку колку што налага потребата за контакти, инаку апсолутно сум задоволна, значи, ценам дека тоа е еден состав на вистина посветени и конструктивни индивидуалци, кои што доследно си ги завршуваат своите обврски, и во делот на работа на комисиите, кои што се исклучително значени за да седниците течат како што треба. Значи, јавноста не сме да заборави дека еден многу сериозен дел од работата
што треба да се круниса со носење на одлуки на самата седница на Советот, советниците ја завршуваат и пред седницата во својот ангажман на комисиите, така да во глобала се редовни, значи се присутни на комисиите, си го дават својот допринос, излегуваат со едни финални извештаи кои што ние ги читаме на седниците на Советот, така да тоа е една континуирана комуникација, една континуирана соработка. Без тоа не би можело да финалната верзија на секоја од седниците на Советот да изгледа така како што изгледа. Многу е значено да имате во текот на целата седница концентрација на едно високо ниво, затоа што треба да ги пратите сите советници до каде се со нивната дискусија, затоа што многу пати може на некој начин и да се злоупотреби говорницата, па треба вие тука да ги прекинете, па да ги насочите на правата тема за која што се разговара. Дали ви се случува таа концентрација некогаш да ви попушти или на секогаш ви е на тоа ниво? Па тоа е прашање на кое што јас исто можам тешко да одговорам самата. Јас се трудам да бидам максимално сконцентрирана за време на траење на седниците. Значи, моментите кога треба да опоменам некој од говорниците, од колегите советници, значи тие се, верувајте ми, може би најнепријатните моменти на седницата. Значи, максимално го почитувам правото на збор, меѓутоа некогаш се неопходни. Навистина се случува да излеземе надвор од темата или да сме непотребно преопширни нели во елаборирањето на некој став. И тоа се моменти кога мене ми е обврска, значи да реагирам така како што реагирам. А што се однесува до концентрацијата, јас мислам дека успевам да ја одржам до самиот крај, покрај тоа што имавме и маратонски, долги седници, со многу точки на дневниот ред. Конечно, тоа е веројатно резултати на некој долгогодишен тренинг, нели долги години на учење, едуцирање, работа која исто така бара концентрација. Максимална концентрација, така да мислам дека се носам релативно добро. Па не би биле жена ако не можете во исто време повеќе работи и концентрацијата секогаш да е на ниво. Ви замеруваат ли колегите доколку ете ги прекинете во некоја дискусија, па потоа после седницата ви речат не. Зошто ме... Не, никогаш. Преки. Мислам искрено никогаш такво нешто до сега не се случило. Сметам дека секој од нив поединечно е свесен за она што јас морам да го сработам како обврска на седницата и дека тоа е дел од мојата работа таму, така да сметам дека имаат разбирање, барем до мене не е упатена забелешка од тој тип никогаш досега. Седниците се многу непредвидливи. Многу пати кога ние ќе се договараме на утринските состаноци во нашата информативна редакција за како да ја обработиме една седница, знаеме да кажеме, па овие точки на дневен ред брзо ќе поминат, но потоа ќе се сепниме и ќе речеме па може би не, затоа што имало ситуации кога на некои точки на кои што не сме очекувале дека ќе се посвети многу време и внимание, токму на нив ќе се заглави. Дали вие го имате истиот впечаток? Така е, апсолутно го имам истиот впечаток. Значи, и тоа мислам дека е факт. Секоја седница е, условно речено, приказна сама за себе. Значи, третира различен тип на теми за кои што треба да се дискутира или одлуки кои што треба да се носат. Факт ја некогаш надвор од очекувањата, значи за одредени точки на кои што не би се очекувало дека треба да има предолги дебати, и такви работи се случуваат. Јас веќе сум подготвена дека такви појави има и ќе има. Имавме ни една предолга дебата околу примање на подарок, така? Значи, требаше да го примиме адвокатниот автобус, па од тоа се направи една маратонски долга дебата, значи поврзана со легислативата, треба ли да сме ние тие кои што ја носат, значи во суштина ништо спорно
принципиелно за добивањето на подарокот, меѓутоа многу дискусија околу тоа, така да и може би уште еднаш или два пати сме имале слични ситуации кога неочекувано долго траеле дискусите по одредени точки, меѓутоа тоа е тоа. Предпоставувам дека така и треба да биде, значи оној момент кога ќе почувствуваат советниците дека предметот заслужува долга елаборација, тоа и ќе тргне во таа насока, тие се неприкосновени тука да го кажат своето мислење и сите ние да го изслушаме до последен, особено доколку се однесува на точката, значи сите оние прекинувања, опоменувања и така натаму, значи кога се обидуваме да скратиме некој од дискусиите на советниците се однесуваат само за случаи кога советникот бега надвор од темата која што ја расправа точката за која што се води расправа на дневниот ред, а инаку им останува правото на збор и добро е да го користат. Колку советниците се совесни во извршување на оваа нивна функција, значи законска обврска е да бидат 7 дена пред одржувањето на седницата известени да ги добијат материјалите и на самиот ден на седницата тие треба да го обезбедат своето присуство. Значи, дали ви се случило досега да откажете некоја седница заради немање на кворум? Не, далеко од тоа. Значи, не сме биле ни близко до таква состојба да се пребројуваме и да го доведуваме во прашање кворумот. Напротив, јас мислам дека се прилично редовни советниците. Нормално, секогаш има ситуации кога некој од нив е спречен да биде присутен на некоја седница, меѓутоа не би рекла дека имаме ситуации на повторување истите луѓе по повеќе пати да отсутствуваат, секогаш се отсутствата однапред најавени, во тој дел мислам дека се без исклучок сите коректни. И сега една новина со новиот состав на совет и со вас како председател е тоа што седниците се закажуваат во 13 часот. Бевме навикнати да се закажуваат порано. Е сега, која е причината за овој тајминг? Затоа што, искрена да бидам, нам на новинарите многу не ни одговара, затоа што нашите информативни програми се час-два после тие седници, па многу тешко стигнуваме да ги обработиме онака како што треба. Па, одлуката за времето на почнување на седниците, секако ја носевме заеднички, значи таа беше договорена помеѓу мене и координаторите на советничките групи. И мислам дека се должи така и тоа е и објаснувањето на координаторите на фактот дека најголемиот број од советниците се професионалци кои што се професионално ангажирани на своите работни места и на кои што многу пати им е навистина проблем целиот работен ден да бидат одсутни. А рано почнување на седница значи губење на целиот работен ден, не дека тоа е нешто што законот не им го дозволува, значи предвидено е да можат да бидат одсутни од работа кога се седниците и кога има друг ангажман поврзан со нивната работа како советници. Меѓутоа, значи од причини кои што ги налагаат нивните обврски, ситуацијата во установите, институциите каде што работат, компаниите и така натаму, ценеа дека е добро да може барем дел од работниот ден да бидат присутни на работа. Тоа беше, мислам, дека клучниот мотив за избирањето на ваквиот тајминг на почнување со седниците и секако има ли тука почитуваме мнозинството, желбата на мнозинството. Има ли можност за поместување на почетокот на седниците или тоа останува така како што е одлучено? Секогаш има, значи секоја седница се закажува со се времето на започнување сама за себе. Ние принципиелно го почитуваме овој
ова време на почнување со седниците, меѓутоа и имало, и понатаму секако ќе има исклучоци, нели, доколку така се договориме сите заеднички, доколку е тоа потребно. Ама се обидуваме, ако нема причина, да не бегаме од принципиелниот договор кој што е постигнат. Сеја рековме дека за некои точки се губи можеби непотребно време на седниците на Совет, но некои пак воопшто за некои не се развива дискусија, туку само се преминува на нивно гласање. И добиваме впечаток дека се прелетало, како што знаеме да кажеме, преку тие точки, но не е тоа баш така. Што се случува пред тие точки да бидат доведени пред советниците и да биде гласано или не за нив? Па, значи, после добивањето на предлог точките од страна на предлагачите, значи предлагачи на точките на дневниот ред, досега најчесто беа службите на локалната самоуправа, значи условно речено таа локална администрација, меѓутоа тоа се иницијативи од граѓани, низа на такви иницијативи помина. И во иднина можат да бидат исто така граѓански иницијативи, може да бидат ставени точки на предлог на советници и така натаму, кои да ги дал предлозите, значи до денот, сите предлог точки што стигнале до денот на заклучувањето на дневниот ред, биваат ставени во дневниот ред и поканите стигнуваат 7 дена пред почетокот на седницата. Тоа е и наша законска обврска на тој начин да ги закажуваме заедно со дневниот ред и материјалите за седницата. Потоа во тој нареден период, значи тие неколку дена пред одржувањето на седницата, се комисиските расправи по точките на дневниот ред, а за целиот период од тие 7 дена, значи советниците имаат можност да ги погледнат материјалите и за било какви нејасноти да побарат дополнителни информации од стручните служби на локалната самоуправа, така да во суштина доаѓаат подготвени, значи точно знаат што, каков тип на одлука ќе треба да биде донесена. И секако повторно ќе спомнам, не треба да се занемари, значи моментот дека многу од тие точки кои што релативно брзо минуваат на седниците, биваат елаборирани подетално и со повеќе дискусии и коментари на седниците на комисиите. Така да на некој начин навистина и објективно има низа на одлуки за кои што и не е потребна преголема дебата. Значи, тоа се одлуки кои што недвосмислено имаат јасен став советниците, дали ќе ги поддржат или не, без водење на голема дебата на самата седница. Дали колку вие се подготвувате пред самата седница? Значи, предпоставам и вие ги разгледувате материјалите? Секако, да. Значи, јас и ги имам истите обврски како и сите советници, со оглед на тоа дека го имам правото на глас, значи, се обидувам да сум максимално информиран. Имате ли информиран? Да сега искористено? Се разбира. Се разбира. Не беше пракса во предходните состави, така, затоа ве да, прашувам. Секако, секако. Тури го имам искористено и правото на дискусија како советник, нели, тогаш кога сум почувствувала потреба, да нешто да кажам. И ако навистина доволно е голем ангажманот околу модерирањето на целата седница и има доволен број на советници што можат да ги елаборираат. Значи, мојата основна функција не е таму да дискутирам како советник, меѓутоа тоа право ми стои. Јас понекогаш и го користев и ќе го користам во еднина. Дали со кого се консултирате и можеби ќе побарате совет или помош пред некоја седница, доколку ви се чини дека е така посложена и пообемна? Па се консултирам со секој кој што е прво инволвиран во подготовката на материјалите. Колку ви помага, значи, секторите, локалната и секогаш кога од нив ќе биде побарена помош, пред се подпирам на службата за поддршка на Советот, значи тоа се луѓе професионалци кои долги години ја работат таа работа, го имаат искуството, меѓутоа многу често барам дополнителни објаснувања од
службите на локалната самоуправа, значи од одделните сектори кои што изготвувале програми или се тоа извеште или се предлог одлуки од секторот за урбанизам, значи од сфери кои што мене не ми се блиски, секако дека барам дополнителни објаснувања, се обидувам и да прочитам нешто, нели сега имаме на вистина море на информации, достапни ни се сите закони, сите прописи, толкувања на прописи, така да кога ќе почувствувам потреба да разјаснам нешто за себе, тоа го правам на тој начин и апсолутно излегуваат во пресрет и не само мене, како председател на Советот, јас сум убедена дека било кој од советниците да побара било какво објаснување, ќе го добие и јас ги охрабрувам да го прават тоа секогаш кога имаат потреба. Во последната седница имавме случај кога еден од советниците се послужи со видеобимот, значи за една своја презентација пред другите советници, сакаше да образложи некои податоци, па имавме некоја реакција од другата страна, па вие прокоментиравте дека секој може да го искористи да си олесни во неговата презентација. Што се можат да користат советниците како средство, а што не смеат? Има ли такви некои ограничувања? Во суштина, значи, нема ограничувања во делот на тоа да го искажат својот и елаборираат, значи, својот став по однос на точката за која што се врши расправата, најприфатливо, најасно, значи, и ако при тоа почувствуваат потреба да цитираат членот закон, да цитираат некаква предходна одлука, уредба, коментар, да се послужат нели со материјалите, да прочитаат делот она што како материјал предходно ни е понудено и дури да употребат видеообим. Значи, јас на вистина не видов ништо спорно во тоа да делот тие конечно табели кои што ние ги имавме на увид, сите имавме можност да ги видиме, да ги погледнеме уште еднаш заеднички, за да видиме во кој дел ќе сака да ни скрене внимание советникот кој што одбра на тој начин да презентира, односно да елаборира некој свој став. Госпоѓо Конјановска, од режија ми велат дека треба да ја прекинам дискусијата и дека е време за реклами. Малку ќе ве одмора. Госпоѓа Конјановска, за сите оние што покасно се вклучија, значи гостинка вечерва ми е председателката на Советот на Општина Охрид, госпоѓа Гордана Конјановска, и разговараме за се она што се случуваше во изминативе 7 месеци од кога сте вие на оваа функција. Кажавме дека добро се снаоѓате и ни престојат уште многу седници, уште многу работа, но еден од мотивите за работа во Советот секако е и некој паричен надоместок кој што го земаат советниците. Како стојат тука работите? Дали редовно им се исплаќаат паушалите, затоа што во минатиот период и во минатиот совет имавме проблеми? Да, редовно се исплаќаат паушалите. Редовно. Значи, некаде кон средината на месецот стигнува паушалот за минатиот месец и тоа оди така сукцесивно од месец во месец, така да во тој дел немаме. Немаме проблеми и уште така, поголема да. Мотивирано секако. Госпоѓо Конјановска, значи председателската функција не е само она што го гледаме на седниците на градскиот совет, туку има и уште многу други ангажмани за кои што граѓаните не знаат многу. Каде сте ангажирана и каде сте се растрчана, така да речам, затоа што ве гледаме на многу места? Па, работата во Советот и водењето на Советот навистина е најсуштинската задача на председателот на Советот. Меѓутоа, факт е дека и тоа беше нешто околу кое што јас имав најмногу стравувања, нели, како ќе се справам.
и се уште нормално со најголема сериозност тој сегмент од работата го доживувам, меѓутоа факт е дека самата позиција председател на Советот носи и огромен број, на вистина би рекла огромен број на ангажмани кои што ете може уместно да се каже имат протоколарна природа. Значи Охрид е град кој што е заради тоа што е Охрид домакин на навистина низа на настани од областа на културата, на спортот, различни собири на стопанственици, конгреси од земјата, меѓународни, значи во летниот период низа на манифестации и еве не стигнуваат дури надвор од тој летен период и луѓето кои што доаѓаат овде да ги организираат тие настани на некој начин му прават чест на градот домакин со тоа што канат луѓе од највисоките органи на локалната самоуправа, тоа е градоначалникот и Советот, значи тоа се врвните органи на општината. И ние секако како добри домакини треба да одговориме на таквите покани. Јас се обидувам секогаш да го правам тоа нормално, освен ако не сум спречена. Многу пати во име на Советот на таквите со таков тип на ангажмани се занимават и другите советници, меѓутоа во суштина се обидувам секаде каде што сметам дека е значено да стигнам и сама да им посакам добре дојден или успешна работа на тие што организираат некој таков настан. И тоа беше еден сегмент од моите обврски на кои што не се надевав дека ќе бидат во толков број, значи дека ќе бидат така обемни. Меѓутоа, тоа е тоа. И тоа е дел од функцијата. Тоа е дел од функцијата, така, и дел од работа. Колку тоа од слободното време ви одзема? Па одзема прилично од слободното време, со тоа што секогаш останува простор човек доколку е виртуозен организатор на времето. Јас не би рекла дека баш сум од тие, така да... Меѓутоа останува. Намалено е значено, значи и слободното време и делот на време кое така е предвидено да се посвети на домашни некакви активности и ангажмани е редуцирано на минимум, ама се обидувам во тоа малку, нели, да сублимирам најмногу што можам активности. Тоа е тоа. Дали од тие некои надворешни посети што досега сте ги реализирале, нешто ви останало посебно вака во сеќавање и ви оставило впечаток, па сте посакале, кога и Охрид би била ваква општина како ова, или и нашиот градски совет би можел да внесе некои новини како некој градски совет? Mm-hmm. Значи, дали имате некој такво искуство и некој такво размислување? Јас во суштина немам преголем број на посети на општини надвор од државата, такви протоколарни. Значи, бев на одбележувањето на денот на градот Крагуевац во Република Србија. Бев на фестивал на езерата во Исео, тоа е Северна Италија, мало градче покрај езеро во Северна Италија. И бевме во посета на Јалова, тоа е град во Република Турција, исто така на одбележување ден на градот, кој што е поврзан со одржување на еден голем фолклорен меѓународен фестивал. И секогаш, значи, од тие неколку средби, секогаш има идеи кои што може да се имплементираат и тука, така да се види како другите го прават тоа. По такви поводи, значи да се научи нешто за начинот како функционираат како локални самоуправи. Во суштина некои работи се споредливи, некои не може да бидат споредени заради различните системи на устроеност на локалната самоуправа. Меѓутоа се големо искуство во секој случај и јас мислам дека и ќе имаме прилика да видиме дека некои од идеите кои што сме ги
виделе таму, може и ќе се преточат наскоро во реализација тука. Кога да ја очекуваме наредната седница на Советот на Општина Охрид? Наредната седница за 7 дена. Значи, денеска се поделени поканите и материјалите со дневниот ред за 15-тата седница. И колку точки на дневен ред се предвидени? Дали веќе? Па, мислам дека околу 30-тина, значи, отприлика така беше договорено. Што е нешто поинтересно вака за нас и за јавноста, што би било? Ова е, значи, период, крај на годината е, значи, период кога имаме законски обврски да поминат на Советот како одлуки да бидат усвоени, значи, програми кои што ќе одат после во насока на градење на буџетската стратегија, нели носење на буџетот, што ни е исто така законска обврска која треба да ја завршиме до крајот на декември. И оваа седница, значи, во начело е во најголема мера посветена на таков тип на... На тие програми кои ќе ги го искреират, всушност, редниот буџет. Да, да. И извештаи, значи, пак се тоа некои активности во рамките на законските обврски надлежности на Советот, а се предвидени во овој период на годината, значи кон крајот на календарската година. Сите сме во исчекување на еден голем празник, значи многу значен за нашиот град, патрон на градот. Тоа е празникот посветен на Свети Климент Охридски. И многу е препознатлив по многу нешта. Едно од тие е доделувањето на Свети Климентовата награда. И во таа комисија која што му помага на градоначалникот за да полесно се одлучи кој ќе ја понесе ова година, па и наредните, таа Свети Климентова награда, сте и вие. Колку ќе биде лесно или тешко да се членува во оваа комисија и да се донесува една таква одлука, бидејќи на вистина е специфична работа? Па секако, значи, прво е голема чест да се биде член на таа комисија. Од друга страна, никако нема да биде лесно. Значи, во суштина, тие што претендираат за таа награда и кои што се предложени самите или од страна на некој друг, се луѓе кои што навистина имаат оставено нешто зад себе, имаат со што да се пофалат. Меѓутоа, таквите одлуки треба да се носат. Значи, впрочем, затоа и градоначалникот ја формира оваа комисија, значи да слушне повеќе мислења од само да појасниме дека таа комисија не е само членови од локалната или од Советот, туку е од никако, да. Никако, значи таа комисија ја сочинуваат личности кои што се и сосема надвор од локалната самоуправа, значи академикот Каневче, член на таа комисија, деканот на факултетот за туризам и угостителство, господинот Коруновски, колегата Светислав Маджаров, господинот Целески од сферата на спортот, потоа, значи, секретарот на општината Димитар Спасецки, јас се надевам дека никого не пропуштив, значи тоа сме луѓето кои што според точно дефинирани критериуми кои ги договоривме на првата средба на комисијата на денот кога се отворија пликата со конкурентите, значи се договоривме кои критериуми ќе ги бодираме на некој начин. Така да мислам дека на крајот ќе... Кога ќе одлучувате? Дали веќе се знае? Па тоа секако треба да биде до трети, затоа што чинам дека трети е денот кога е најавено дека ќе бидат соопштени добитниците, значи добитникот на наградата и добитниците на повелбите кои што ги доделува комисијата на при Советот на Општина Охрид за одбележување на празници, манифестации, доделување на награди. Така да... понеделник или вторник. Значи, накнадно ќе се договориме за точниот термин. Очекуваме сите да дознаеме кој ќе биде годинешниот добитник, но и сите други кои што се кандидираа, навистина имат што зад себе, така, што оставиле. Господи Окојановска, колку се чувствувате како политичар? Па да бидам искрена, јас тешко се навикнувам
на тоа да се чувствувам како политичар, меѓутоа факт е апсолутно ова е политичка функција, значи ова е секако практицирање на политика на локално ниво и ете се навикнувам на таа помисла дека вршам таква функција, значи дека вршам таква работа конечно, дека представувам политичка партија која што ме кандидирала, која што застанала нели зад таа листа на која беше и моето име при изборот на советници и тоа е тоа, значи живеам со она што го работам. Задоволни ли сте, ве исполнува новата функција или се покајавте? Знаете како, значи секоја работа за фаќање со било што ново, секогаш колку и да создава стравови, резерви, очекувања, секогаш носи многу искуство, многу нови научени работи, значи носи и потешкоти, меѓутоа ценам дека во секој случај ќе од оваа работа ќе излезам многу поискусна и со многу повеќе знаење за сфери кои што не ми биле во фокусот на интересот досега и веројатно ќе сум останала покусо за таквите сознанија доколку не се нафатев на една ваква работа. Ви посакувам во вашиот мандат да се донесат многу одлуки кои што ќе се во интерес на градот и по тоа да биде и запаметен и вашиот мандат и вашата кариера и кога вие ќе се сеќавате на тоа да речете токму таа точка или тоа беше изгласано во мое време. Јас многу би сакала да биде така и ви благодарам на убавите желби. Се надевам дека тоа ќе биде така, значи на прецена задоволство на граѓаните на Охрид, за доброто на нашите деца кои што потенцијално би останали и би живееле во овој град и во името на доброто чувство на сите нас 23 мина колку што сме членови на Советот, затоа што јас не можам, а секогаш да не го спомнам фактот дека Советот е колективно тело и носи колективни одлуки и значи и заслугите и вината, нели условно кажано, за евентуално некакви пропусти е сепак колективна. Како велат, прва меѓу еднаквите. Па така е, навистина е така. Благодарам за вашето учество во Лупа. Јас ви благодарам уште еднаш за поканата.